Prvo, da mu se zablagodaram na gradonačelnikot za ova bujna poseta i pokloni. I na celata ekipa, a nije во tek na dežurstvoto поминавме relativno rapodno. Znači imavme 4 porodovanja. Првото новороденче е живо машко дете со телесна маса 3,470-51. Во 00:45 беше породувањето со царски рез поради ножна презентација. Така да, мајката е добра и сите други мајки се добри и бебињата ни се добри. Друго, уште еден пат благодарам на цела општина, тука што се собрало и ток. И на целата екипа што бевме дежурни и денеска што се дежурни.